Започнува Светот денес на Тера. Еве ги настаните на денот. Денеска е Меѓународниот ден на младите и банките ќе поддржуваат отпис на долгови. Нереализираните закажани прегледи да се наплатуваат 100-процентно. Како граѓаните ја оценија администрацијата? Тешка сообраќајна незгода се случи доцна попладнево помеѓу два автобуси на патот Битола – Демирхисар кај местото Бели мост кај селото Лисолај. Маја Богоевска. Според СВР Битола, денеска околу 15 часот и 30 минути на магистралниот пат Битола – Демирхисар на местото викано Бели мост кај селото Лисолај се случи тешка сообраќајна незгода меѓу два автобуса, едниот со битолски, а другиот со крушевски регистарски ознаки. Според полицијата, битолскиот автобус се превртел по сударот во реката во близина. Според првичните информации, нема жртви, само повредени лица на кои веднаш им е укажана лекарска помош. Од клиничката болница во Битола велат дека досега лекарска помош им е укажана на 21 лице во службата за итна помош и во болницата. Службата за итна помош од Битола и службата за итна помош од Демирхисар на неколку пати успеа да ги пренесат работниците во битолската болница. Екипи на СВР Битола вршат увид на местото и на настанот, а сообраќајот е пренасочен, велат од полиција. Па два автобуса се судрија. Два автобуса помеѓу себе. Не знаеме сега дали има жртви, дали нема. Па малку да, од гледката страшно е. Се вознемиривме. Си идиме од Кичево од работа и гледаме дека е блокиран патот. Поминав, видов двата автобуси, колку се многу оштетени. Комбиња видовме, багипати помина, пожарната помина. Од тешката сообраќајна незгода која што се случи денеска попладнево во клиничката болница во Битола донесени се 21 пациент, за кои што дополнително ќе биде утврдено колкумина од нив ќе бидат хоспитализирани, односно задржани на болничко лекување. Осум од тие пациенти кои што дошле во клиничката болница во Битола во моментот се на одделението за ортопедија, во тек се рентген снимања и останати дијагностички процедури, со кои ќе се утврди каква е нивната здравствена состојба и што понатаму ќе треба да се преземе. Пет од пациентите се на одделението за неурохирургија. Исто така, еден од пациентите е однесен на одделението за максилофацијална хирургија. Направена е соодветна интервенција и дополнително ќе биде утврдено дали ќе биде испратен на домашно лекување. Исто така, еден пациент е препратен на очно одделение и имаме уште пет пациенти кои што се наоѓаат на одделението за хирургија и една пациентка во службата за анестезија, реанимација и интензивно лекување. Генерално, она што првично може да се каже е дека сите пациенти се во една добра општа состојба, значи немаме тешко повреден пациент, барем за сега е таква состојбата. Пациентката која што е на интензивна е свесна, контактибилна, се вршат и кај неа дијагностички испитувања и дополнително ќе се каже за степенот на повредите, како и за сите останати пациенти кои што се во моментот во клиничката болница во Битола. Во спорниот вакуумиран свински врат на Екстрамен не е најдена бактеријата листерија, покажа суперанализата направена во лабораторијата на Факултетот за ветеринарна медицина. Анализите се правени на мостри кои се земени од истиот вакуумиран свински, во кој првично се покажа дека има присуство на опасната бактерија листерија, од која починаа четворица луѓе, меѓу кои едно новороденче, а петмина заболеа. Суперанализата е направена со акредитирана метода според ISO 11290-1, со ова велат во компанијата Екстрамен. Паѓаат во вода сите обвинувања дека свинскиот врат на Екстрамен, пронајден во маркетите во Гевгелија, е извор на опасната бактерија листериоза моноцитогенес. И во Македонија се одбележува Меѓународниот ден на младите секој 12 август. Востановена е во 1999 година од Генералното собрание на Обединетите нации. Годинава темата е младите и менталното здравје, затоа што многу често младите кои се соочуваат со вакви проблеми се етикетирани и тоа ги демотивира да побараат помош или поддршка. Минатата година Националниот младински совет на Македонија овој ден го означи со панел дискусија за поактивна вклученост на младите во сите општествени процеси и промоција на публикацијата Чекори до национално младинско организирање. 14 банки, две штедилници, Топлификација, ЕВН Македонија, Елем и МРТВ се приклучија во проектот за еднократен отпис на долговите за најранливите категории граѓани. Вчера заврши рокот до кога потенцијалните доверители можеа да достават изјави за вклучување во проектот за еднократен отпис на долговите за најранливите категории граѓани. Јавниот повик наиде на исклучително голем интерес кај банките и фирмите, соопштуваат од Министерството за финансии. До Министерството изјави за учество во проектот доставиле 14 банки, две штедилници, Топлификација Скопје, Ева на Македонија, Елем и МРТВ. Кон јавниот повик се приклучиле и од Нотарската комора и Комората на извршители на Република Македонија. Согласно законот за еднократно отпишување на долговите на граѓаните, ќе се отпишуваат долгови настанати заклучно со 31 декември 2013, а се неплатени подолго од 12 месеци. Правото на еднократен отпис на долгови може да го искористат корисниците на социјална парична помош или на постојана парична помош, невработени лица кои активно бараат работа подолго од 12 месеци и лицата кои се изложени на социјален ризик поради смрт, инвалидитет или потешка болест. Ќе се отпишуваат долгови по основ на потрошена електрична енергија, топлинска енергија, кредитни картички, пречекорување на трансакциски сметки и потрошувачки кредити, а кои не се обезбедени, како и за радиодифузна такса. Заедно со главниот долг ќе се отпишат и каматите, како и трошоците за нотари и извршители. За отпишаниот долг, доверителите, односно банките, Евана, Топлификација, ќе добијат право на даночен кредит во висина од 10% од отпишаниот долг. Во следниот период ќе следи потпишување на договор меѓу Министерството за финансии и доверителите кои изразија интерес за учество, како и јавен повик до граѓаните опфатени со законот да се пријават за учество. Вработените во Централниот регистар добиле најпозитивно мислење од испитаниците, најмалку позитивно мислење имале за вработените во Одделението за издавање лични документи при МВР, истакна министерот за информатичко општество. Граѓаните оваа година се најмногу задоволни од севкупната работа на Централниот регистар, кој е оценет со највисока оценка 5 од 51% од испитаниците. Најниска средна оценка имаат центрите за социјални работи и Одделението за лични документи на Министерството за внатрешни работи од 3,6. Тоа се резултати од анкетата за задоволството на граѓаните од државните институции која Министерството за информатичко општество и администрација ја спроведува втора година според методологијата Барометар на квалитетот на институциите, а првпат годинава е воведен и таен клиент, најмени агенти кои посетуваат агенции и таен клиент преку телефонски јавувања за оценување каков е односот на институциите на телефон. Најмалку се чека до 5 минути во Управата за имотно-правни работи, оцениле 78,3% од тајните клиенти, а најдолго се чекало во Катастарот на Република Македонија. Министерот Иво Ивановски соопшти дека истражувањата преку анкета и тајни клиенти биле спроведени во јуни и јули 2014 година во 11 државни институции и во три општини по случаен избор: Кисела Вода, Свети Николе и Прилеп, како и во подрачни служби во кои има голема фреквенција на граѓани. Вработените во Централниот регистар добиле најпозитивно мислење од испитаниците, 68,3%, а најмалку позитивно мислење имале за вработените во Одделението за издавање лични документи при МВР. Хигиенските услови се најдобро оценети во Царинската управа, најмалку во Фондот за здравствено осигурување. Царинската управа е и најпристапна за лица со инвалидност, а најнесоодветен пристап има во Фондот за пензиско-инвалидско осигурување. Подобро од лани е оценета услужноста на Управата за јавни приходи, Централниот регистар и Царинската управа. Од трите оценувани општини, граѓаните биле најзадоволни од Прилеп, а најмалку од Свети Николе, а во телефонски јавувања најголемо задоволство имало од Свети Николе, а со општина Прилеп тајните клиенти не биле во можност да воспостават контакт. По веста дека дури 29.000 пациенти во јули не го искористиле закажаниот термин во јавното здравство, лекарите специјалисти реагираат и бараат пациентите да почнат да го почитуваат времето за преглед. Некои од лекарите посочуваат дека во земјите од Западна Европа важи правилото: кој нема да дојде на закажаниот термин во јавно здравство, го плаќа приватно прегледот, иако на него не се ни појавил. Според правилата на Мој термин, упатот може да важи една недела пред, но и една недела по закажаниот термин, така што пациентот кој од оправдани причини не се појавил во точно закажаниот термин, прегледот може да го оствари во посочениот период. И ве што ќе гледате во продолжение. Добровени доби асфалт. И за други теми по кусата пауза, останете со нас. Концертот на Тошев и Михајловски ги воодушеви битолчани. Модната ревија Макетра ја пресретнува Лилу презентираше нов уметнички концепт. Наградата Книжевен круг доделена на Јордан Плевнеш. Етноконцертот Ла Коча во рамките на Битфест. Во спорниот вакуумиран свински врат на Екстрамен не е најдена бактерија листерија, покажа суперанализата направена во лабораторијата на Факултетот за ветеринарна медицина. Со овие два нови случаи на кражби на регистарски таблици, бројката за оваа година достигна вкупно девет. Подрачните единици на Агенцијата за катастар на недвижности во Тетово, Гостивар и Крива Паланка покажаа најслаби резултати, додека одделенијата во Охрид и Кавадарци најдобри резултати во работењето. Генералниот секретар Бан Ки Мун побара од косовските власти до почетокот на 2015 година да биде основан специјален суд во интерес на правдата и помирувањето на Косово. Германските медиуми со загриженост ја следат победата на Реџеп Тајип Ердоган. Турција оди кон претседателски систем со многу автократски тенденции. Легендарниот актер Робин Вилијамс е пронајден мртов во својот стан во Северна Калифорнија, каде живеел со сопругата, а според првите сознанија се работи за самоубиство со гушење. Се враќа животот во селото Добровени. Селото има многу повратници, а за прв пат по многу години доби и нов асфалт. Маја Богоевска. Селото Добровени, кое се наоѓа во општина Новаци, денес доби нов асфалт. Асфалтирањето во ова село е дел од програмата на општината која предвидува 2,5 километри улици. Прв пат после толку години тураме асфалт на овие жители. Јас секогаш велам дека многу мали барања има и мора да му исполниме на, одиме кон развивање на ваквите села. Сакаме да ги привлечеме малце овие нашите иселеници, да им створиме што поповолни услови, за да може да се вратат. Еве, тука сега, покрај асфалтирањето, донесовме и водовод. Со струјата мал проблем имаме околу напонот, мислам ќе го решиме понатаму. Жителите на селото задоволни, велат ова село порано било најразвиено, но заради недоволно основни услови за живот, многу жители се иселиле, но сега сликата се менува. Асфалтирањето на овие улици значи многу, велат жителите. Ова нешто ќе биде пишано во историјата најдоброто, од вода ни пушти на половината село тука. Сега имаме брана, проектот е даден, за да се реализира уште, сега тендерот тамо тој си е газдата, све што ќе биде од градоначалникот све. Имаме зграда една, сега е во тек да се изгради, таму ќе поставиме продавница. И граѓаните се многу задоволни од оваа нешто. Ова беше се пошумено, кога дојдовме, тоа смокој, тоа све. Овој асфалт ќе значи за граѓаните што на чешма што ќе одат и што ќе се враќа обезбедени, од ништо не нападнати, значи ќе си се обезбедат и се вратат и да појдат до чешмата и да се вратат. Тука има нашето село, кај што е чешмата, извори, јаки извори. Али порано немаше луѓе да се сетат и ова да го искористат. Сега го искористиме во ова време, вода за пиење ќе имаа сите и плюс технолошка вода од браната. Па многу е, ќе биде убаво. На чешма ќе можеш слободно да одиш, нема да со чизми зимото. Вода. Како се снаоѓавте? Ми од тука пешки одевме со вода. Со чизми, кога ќе заврне, со чизми одиш. Гумени. Мора да одиш така, иначе не може. Во селото сега има повеќе повратници. Сега има 34 жители, а само девет жители се со лична карта од тука. Со повратниците ќе заживее селото. Тука имаме сега расадници, ново насадени села, капка по капка. Значи, имаме од Скопје, имаме од Битола. Пчеларство имаме девет пчелари тука. Сточари имаме пет сточари. Значи, тука се развива, уште се, како, кога ова ќе го видат, знаете, сите се тука. Обновени му се куќите 34 фамилии. Вода поставено внатре, све, што се чекаме сега уште да се постави. И се многу се благодарни во ова, и ние не можеме како да му се заблагодариме на градоначалникот Лазар Котевски на општина Новаци. Досега не се најде, беше и башка општина, арно ама може не е кривицата. До ними немало човек од тука местно не за да побара од ними. Ни, јас проверив, ни едно писмено барање немаше за село Добровени. Сточарство има, пчели, лески, ореј, се има, грозија, се има. Се има, бадеми, некој саде од Скопје, овој Сашо. Се што си им тркна, јас со крави работам, други секој со својата работа. Ќе може да се живее. Назад ќе се врате, јас 5 години во шест сум тука. Јас па кога, па никој пече с кој ќе имаше. Старци сам. И те се умре, уште десетина се непокретни. Ништо нема. Постепено ќе се врате селото. Пред Добровени се асфалтираше во Гермијан, Бач и Живојно, а ќе се продолжи кон низинскиот дел. Во Живојно асфалтираме околу 700 метра до манастирот. Од селото Живојно до манастирот. Ќе продолжиме и понатаму. Овие активности секоја година ги спроведуваме. Градежните работи се започнати, па мислам за едно 20 до месец дена ќе биде све завршено. Жителите велат дека ова е само почеток од она што во иднина ќе стане Добровени. Општина Новаци е една од општините која има најмногу развиен однос со Франција. Ова го рече француската амбасадорка Оер при нејзината прва посета на општина Новаци. Маја Богоевска. Француската амбасадорка денес во прва посета на општина Новаци се сретнаа со градоначалникот на Новаци со кого разговараа за повеќе работи. Според амбасадорката, општина Новаци е една од општините која има најмногу развиени односи со Франција. Нарочито соработка со Долна Нормандија ќе ја продолжиме и натаму, бидејќи 2008 година започнавме еден проект за алтернативни, односно селскиот туризам. Сега поново ќе го активираме. Зборувавме и за други теми, нарочито за апликација према ИПА програмите во однос на меморијалниот туризам, бидејќи тука имаме доста нормално во меѓугранична соработка со Грција и Албанија. Имаме тука и ровови закопани, и магацини, и патишта, нарочито имаме и еден француски пат, кои ќе бидат реконструирани и да ги видиме, да ги видат туристите кои се доста заинтересирани. Оваа година се одбележуваат 100 години од Првата светска војна. За да се разберат тесните врски помеѓу Франција и Македонија, треба да знаеме дека скоро 100.000 Французи во период од 2 години престојувале овде во тоа време. Ние исто така, значи, разговаравме со господинот градоначалник, кој што уште од 2007 година бил во посета на Франција, да можеме да правиме соработка во три области, тоа е областа на образованието, во областа на одржливиот туризам и во областа на наследството, културното наследство. Разговараа и за спомен костурницата на доктор Рајс. Значи, доктор Рајс, криминолог швајцарски, ние преку невладината организација Велком Македонија, значи, имавме таа иницијатива да го собереме дипломатскиот кор, да дојдеме тука во посета на костурницата, бидејќи, како што знаете, доктор Рајс со телото останал во Белград, меѓутоа неговата душа била тука. Француската амбасадорка најави дека во Битола работат на музејски културен центар, а се надева дека дел од историјата во Новаци ќе најде место во овој музеј. А во рамките на проектот Жива историја, жива природа, во Новаци творат грчки уметници. Сакаме да запознаеме повеќе луѓе, да стекнеме што повеќе искуство со околината и што поубаво да поминеме во местата што ги посетуваме. Συμμετέχω σε αυτό το πρόγραμμα. Восхита сум од местото Новаци и сум учесник во овој проект. Ми се допаѓа целата околина на Новаци, пред се дивата природа што ја посетивме во општина Новаци, во регионот на Мариово, и покрај тоа што нема жители, се преубави села со природна убавина. Беа во обиколка на културното наследство што го имаме ние од оваа страна. Соработуваме со нив на културно ниво, разменуваме искуства, нашите уметници со ним се дружат. За случувањата на фестивалот Зигет во Будимпешта со ексклузивни информации ни се јавува колегата Агим Џело. Река од луѓе во Будимпешта, на сите целта им е една. Островот Обудај, каде што почна фестивалот Зигет. Тоа е спој на сѐ што може да се нарече забава, и тоа во буквална смисла. Од концерти на светски музички звезди до изведби на помалку познати групи, уметнички перформанси, акробации, циркус, забави на отворено. И што е најбитно, собиралиште на луѓе од цел свет, шареновликост од националности, возрасти, стилови, нешто што не може да се собере и види на едно место во период од седум дена. Досега во историјата на фестивалот не се памети толку голем интерес за едно од најголемите музички случувања во Европа. Во таа гужва од Унгарци, Англичани, Американци, Кинези, Германци, Австралијани. Оваа година има и педесетина Македонци. Ако до пред некоја година од нашата земја речиси немаше посетители, во последните години има сѐ повеќе Македонци кои што го посетуваат овој фестивал. Деновиве Будимпешта дише во ритамот на Зигет. Островот Обудај е вистински рај и со право го викаат островот на слободата. Концертите веќе започнуваат со големи звезди на островот кој веќе е еуфорично, со најразлична музика, акробати, литературни читања, проекции на филмови, циркус и штандови со национални куќи. Вечерва со нетрпение се очекува настапот на Суперхикс. Забавата на музичките сцени започнува во попладневните часови и трае до изгреј сонце. Така ќе биде до крајот на фестивалот, поточно во наредните седум дена. За Тера телевизија од Зигет во Будимпешта, Агим Џело. Остануваме кај музиката, но овој пат онаа нашата локална. Од 13 до 16 август Битола ќе биде домаќин на 15-тото издание на Интернационалниот детски фестивал Тралала, на кој учествуваат 40 млади музички таленти од 16 држави во светот. Гостин во денешниот Актуел беше директорот на фестивалот Тони Алексовски. Па, подготовката течеше како и секоја година, значи, имаме контакти со многу држави, многу држави во кои ние гостуваме како претставници на Македонија и на нашиот град на фестивалот Тралала, сакаат да ни возвратат со посетата и да го видат овој убав фестивал. Така да на оваа година веќе се пријавија 40 учесници од 16 држави. Имаме учесници од Русија, од Португалија, Полска, Романија, Бугарија, Косово, Албанија, Малта и многу, многу држави, да не ги набројувам сите. И се очекува еден прекрасен фестивал кој трае веќе од утре, започнуваме, нели, трае до сабота, завршувајќи со гала вечер. Така, кажете ми околу песничките, секој ќе се представи на свој јазик, нели, тоа е поентата на тоа интернационално. Да, значи, утрешниот прв натпреварувачки ден, на 13 август, значи, во Народниот театар Битола во 17 часот, слободен е влезот, ги поканувам сите кои сакаат да ги слушнат новите звезди на Тралала. Се пее, значи, песна на мајчиниот јазик. Секој учесник, значи, настапува со песна на јазикот од државата од која доаѓа. Наредниот ден, на 14 август, исто во 17 часот во Народниот театар, е песна на странски јазик, значи секој исполнител исполнува по една песна на странски јазик. Исто е слободен влезот. Може, значи, секоја публика која сака да дојде да присуствува на тој настан. Во петок е слободен ден, значи, организираме пропратни активности, значи, и екскурзии за сите гости, да оставиме впечаток како добри домаќини, гостопримливи, и одиме во Охрид и Свети Наум. А во сабота е гала вечер, тоест доделување на наградите во Центарот за култура од 19 часот. Така, како е прифаќањето на сите оние кои што ги слушаат тие песни, посебно кај детската публика, кога слушаат песничка на некој друг јазик? Има ли тука малку негодување, дали ќе им се допадне или нема да им се допадне, или едноставно музиката не познава граници? Како што рековте, музиката не познава граници, значи тие се дружат, дојдени се тука во тие 5-6 дена да стекнат нови пријателства, исто и ние возрасните да го прошириме кругот на нашето дејствување, нели, во областа на детската музика, така да не постои пречка, значи јазикот не е бариера за тие деца, доаѓаат од многу земји, специјално во нашиот град, за да учествуваат на овој фестивал. Би сакал да додадам дека покрај активностите, екскурзиите кои ги имаме, значи, организирано, после пресконференцијата на 14 август, значи, во Центарот за култура во малата сала, имаме прием во храмот Свети Димитриј, каде владиката, господин Петар, ќе ги благослови сите гости, ќе им подари икони, нели, од светителите, и тоа ќе биде еден убав чин кој се надевам дека долго ќе го паметат. Тоа е, се претпоставувам, нема нешто да се додаде. Значи, имаме исто така, имаме и жири меѓународно, бидејќи ова е натпреварувачки карактер, имаме жири од 10 држави. Од секоја држава, значи, по еден член имаме, членови на жири комисијата кои ќе гласат во двата натпреварувачки дена на 13 и 14 август и ќе се доделат награди во трите возрасни категории, значи трета, втора и прва награда во прва, втора и трета категорија и Гран При, најголемата награда на целиот фестивал. Така, значи да ги повикаме сите битолчани да дојдат на 14, 15 и 16 се. На 13, значи утре, 14 август, тие се натпреварувачки дена во Народниот театар во Битола и на 16 август во Центарот за култура со почеток од 19 часот, гала вечер, доделување на наградите. Спортските настани еден по друг се редат. Од денес до крајот на неделата атлетскиот крем ќе биде во Цирих на Европското првенство. Покрај двата македонски натпреварувачи, таму и нашиот известувач Зоран Мишевски. Денес во Цирих на легендарниот Летценгрунд започнува Европското првенство во атлетика кое што ќе трае до недела 17 август, најголем атлетски настан за 2014 година, на кој што Македонија ќе има два свои претставници. Ристе Пандев, кој што ќе трча во квалификациите на 200 метри, тој е единствениот наш претставник во машка конкуренција, додека кај дамите ќе не претставува Христина Ристевска, која што ќе биде дел од квалификациите во трките на 400 метри. На шампионатот ќе настапат 1439 атлетичари од 50 земји. Во машка конкуренција ќе настапат 788 атлетичари, додека пак кај дамите битката за медалите ќе ја водат 651 атлетичарка. Денес на првиот натпреварувачки ден, покрај многуте квалификации кои што почнаа уште од утринава, вечерва ќе се делат медали во две дисциплини: фрлање ѓуле во машка конкуренција почнувајќи од 19 часот и 34 минути, како и женското финале на 10.000 метри од 20 часот и 10 минути. Од Цирих, Зоран Мишевски. Што се случува во светот? Замина човекот што го правеше светот повесел, почина актерот Робин Вилиамс. И за други вести од светот по кусата пауза. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Дали ја користите услугата Мој термин? Секогаш задолжително. Понекогаш? Никогаш. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Робин Вилиамс е пронајден мртов во неговиот дом. Имаше 63 години. Актерот се лечел од депресија и постојат сомнежи дека се работи за самоубиство. Истрагата која е во тек ќе покаже дали има вистина во сето тоа. Со смртта на Робин Вилиамс, светот синоќа изгуби еден од најсмешните и најенергични актери на денешницата. Актерот и комичар, кој најчесто играше хумористични улоги во својата кариера подолга од 30 години, глумеше во бројни филмови и серии и засмејуваше со своите стендап настапи. Познатиот комичар проговорил за пороците во емоционално интервју за британскиот весник The Guardian. Трагично починатиот актер Робин Вилиамс неодамна објавил како по напорната година снимил дури четири филма, потреба имал да оди на рехабилитација. Вилиамс пред раѓањето на неговиот син во 83-та година беше зависник од кокаин и алкохол, но првпат се откажал од пороците пред неговото раѓање и успеал да остане трезен дури 20 години, но за време на снимањето на филмот The Big White во Алјаска во 2003-та почнал повторно да пие. По првата голтка се чувствував топло и убаво, но следната работа која ја чувствувам е дека имате проблем и дека никој не може да ви помогне. Вилиамс беше близок пријател со Кристофер Рив, но вели дека неговата смрт не била причината за враќањето на пороците. Посебично од тоа, навистина се работи за страв. Само помислете, во ред, ова ми го олесни мојот страв, но не помага. Се плашам од се. Тоа е страв кој е насекаде и фрустрира. Престрашен сум и вознемирен, објаснил актерот, но не се вратил на кокаин, бидејќи знаел дека тоа ќе го убие. Не, кокаинот ме прави параноичен и неспособен, многу е забавен. Ниту еден дел од мене не рече супер, ајде да го пробаме. Бескорисни разговори до полноќ, будење во зори како вампир, не, додал тој на крај. Семејството го охрабрило да оди на рехабилитација, а Вилиамс секоја недела посетувал собири за лечење на алкохоличари. Пред 5 години комичарот беше на операција на срцето, каде една аорта валвула е заменета со свинска. Експерименталниот лек за ебола, ZMapp, за кој се верува дека ги спаси животите на американските државјани инфицирани од вирусот на ебола, ќе им биде доставен на заболените во Либерија. Американскиот претседател Барак Обама и Агенцијата за храна и лекови го прифатиле барањето на либериските власти во земјата да бидат испратени неколку дози од овој лек, за со него да се третираат заболени либериски лекари. Во соопштението објавено на официјалниот сајт на претседателството на Либерија се наведува дека експерименталниот лек ќе биде доставен во текот на неделата од претставници на американската влада. Постоењето на овој лек, кој досега е тестиран само на мајмуни, се чуваше во тајност се до заболувањето на американскиот лекар и медицинската сестра од опасната болест. За нив беа испратени три дози од лекот, со кој нивната состојба значително се подобри, пошто тие беа префрлени во САД. Официјално за еболата нема ниту регистриран лек, ниту вакцина. Производителот на ZMapp, Mapp Biopharmaceutical, вели дека со ова сите залихи од лекот се веќе исцрпени. Компанијата работи со американската влада на производство на нови количества и за побрза регистрација на препаратот. За сега капацитетите за производство на лекот на оваа компанија се ограничени, бидејќи сѐ уште биле фокусирани на тестирање врз животни, а тестирањето на луѓе се предвидувало да почне следната година. Бројот на починати од најтешката епидемија на ебола досега достигна 1013 лица, откако за три дена во три западноафрикански држави починаа уште 52 лица, соопшти синоќа Светската здравствена организација. Конвојот тргнал во својата мисија неколку часа откако рускиот претседател Владимир Путин потврдил дека Русија и Украина постигнале договор со посредство на Црвениот крст, под чие покровителство ќе се дели хуманитарната помош, јавува Russia Today. Конвојот на луѓе во Украина ќе им достави над 2000 тони храна, лекови и вода собрани во Москва од страна на Министерството за итни ситуации, но и од граѓаните, се вели во соопштението. Освен храна, лекови и вода, на истокот на Украина се испратени 12.000 вреќи за спиење, како и 69 агрегати за струја. Во хуманитарната мисија не учествува руската војска, соопшти Кремљ, а функционерите претходно апелирале до Западот да не ја попречуваат мисијата. Се договоривме со украинските власти, а со внимателен оптимизам можам да кажам дека сите можни и невозможни недоразбирања се избегнати, изјавил вчера шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров. Западот изрази загриженост поради испраќањето на конвојот, предупредувајќи на можноста да станува збор за обид на Москва да обезбеди постојано присуство во Украина. Сега и за времето. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Почитувани, овде е крајот на вечерашното издание на Светот денес на Тера. Останете со нашата програма.